МЕПСО додели стипендии на две студентки во втора година на насоката за електроенергетски системи на Техничкиот факултет при Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Со овај чин се возобнови соработката меѓу МЕПСО и Техничкиот факултет, што беше започната во 2016 година. Стипендисти на МЕПСО се студентките Билјана Велјановска и Александра Киревска, кои ги исполнија пропишаните услови на огласот. Студентките ќе добиваат стипендија од 6000 денари месечно во текот на целата академска година. Би сакала да се заблагодарам пред се на АД МЕПСО за доделените стипендии во мое име и во името на мојата колешка, која што ќе не поттикнуваат за да можеме понатаму да продолжиме со нашите, да се усовршуваме и да добиваме нови знаења и се разбира дека и до нашите професори кои што неизмерно не поддржуваат во сите наши чекори во студирањето и надвор од факултетот. Договорите за стипендирање на студентите во име на МЕПСО денеска на Техничкиот факултет ги врачи Сашо Василевски, генералниот директор на МЕПСО. Во 2016 година нашата компанија МЕПСО додели стипендии на Техничкиот факултет. Таа идеја ја возобнуваме сега, во 2018 година. Значи, минатата година не се додели стипендии на Техничкиот факултет во Битола. Вкупно, нашата компанија со овие двајца имаме 17 стипендисти, кои што нешто се од факултетот ФЕИТ во Скопје и на Техничкиот факултет во Битола. Јас сум, морам да признам, уште посреќен затоа што доаѓам и на овој крај. Идејата потекнуваше заеднички и со членот на надзорниот одбор, иначе професор на овој факултет, Николче, кој што со огромно задоволство ја прифативме таквата една идеја за да доделиме стипенди на Техничкиот факултет во Битола и мислам дека ова ќе биде стимулација и за останатите колеги, колешки на овој факултет во иднина се изборат и добијат шанси кои што некое идно вработување во нашата компанија. МЕПСО и Техничкиот факултет од Битола пред неколку месеци склучија меморандум со кој ја продлабочуваат соработката на повеќе полиња. Со овој документ се создаде основа за долгорочна соработка во повеќе области, од кои една е и процесот на стипендирање на студентите на електротехнички одсек на Техничкиот факултет при Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Ова значи многу како за факултетот, така и за самите студенти. Значи, ќе биде за нив еден мотив да продолжат со успех и понатаму да студираат, значи, до крајот на своето завршување. Ова покажува дека нашите студенти се и нашиот факултет е препознатлив на пазарот, значи, нашите кадри се барани и можам да потврдам дека и лесно се вработуваат во денешно време. Значи, ова нека биде еден мотив и за сегашните матуранти, да биде еден мотив да се запишат на нашиот факултет, бидејќи на нашиот факултет веќе голем број на фирми доделуваат стипендии, посебно можам да ги напоменам, еве, АД МЕПСО, Елем, Кромберг и Шуберт, Дрекстер и Мајер и така натаму, значи, се зголемува се повеќе и повеќе бројот на фирми кои го бараат нашиот кадар. МЕПСО има вкупно 17 стипендисти на факултетите за електротехника во Скопје и во Битола.